Почитувани граѓани, кандидатите на ДПМНЕ упорно секојдневно не бомбардираат со своите фамозни проекти од својот манифест. Оваа партија, која половина од своите министри ги собра од училишните клупи, сега преку своите кандидати за пратеници сака да ни ги подметне и нивните проектни задачи кои ги работеле како училишни завршни испити. Што можат да ни понудат овие ученици, кои ги собрале своите проектни задачи во еден исклучиво теоретски учебник за мали деца? Што може да знае Славе Гошев, кога светот го запознава исклучиво преку социјалните мрежи и се информира за програмата на својот лидер преку затворена група закоравени фанови на ДПМНЕ? Бидејќи за ваквите кандидати ученици светот е апстрактна категорија, затоа си даваат за право да си играат со народот, па што биде, нека биде. Затоа истите тие не знаат за што зборуваат и што представуваат. Господина Гошев, да не ја сгреши работава па пратеничката кандидатура ја измеша со градоначалничка. Ова не се локални избори. Ако вашата програма се занимаваше со локалните проблеми, односно со проблемите на секое струмичко село, со секој водовод, канализација, со секој тротоар кој треба да биде направен, со секое училиште и секоја градинка која треба да биде изградена, за секое малско игралиште и детско катче, уште потешко ќе му се пишуваше на народот, оти наместо 278 страници, ќе ви треба 20.000 страници пишан текст и оние 220 милиони евра кредит, со кој не задолживте до гола кожа, немаше да ви втасаат ни за четвртина од сегашниот тираж. Под туѓ грб и 100 стапови се малку. Епа затоа манифестот е единствената политичка програма направена во толкав тираж, за да ја добие секое семејство, а ќе го отплаќаат генерации и генерации во иднина. На 5 јуни за народот ќе заврши овој реформаторски кошмар, а Славе ќе го започне својот македонски сон. Но лошо и се пишува на ДПМНЕ со такви пратеници кои на интернет пребаруваат што значи земјоделец, што значи сиромаштија, кое е значењето на кафето и локумот во македонското традиционално семејство, а што е образование и култура. Но културата на ДПМНЕ дозволува предност на младите пред постарите и на недоучените пред искусните. Вие, господа од ДПМНЕ, давате предност на оние кои живеат со паролата од грешките се учи. Но народот веќе нема да дозволи да учите врз неговиот грб. И затоа, на 5 јуни ќе им каже не на вашите училишни проекти.